го посади во добра плодна почва, ама нема вода, не ја наводнува тоа бавче. وقال: انتظر المطر, и вели: чекам да падни дожд, јани. Нема да го вадам ја ова семево што го посадив, јани. Чекам да дојде дожд, јани. فانتظارها هذا تمني وليس رجاء. Чекањето на овај дожд е желба, не е надеж, јани, во Аллах џелле шануху. Така човекот, ако каже дека имат иман, јани, и чекат тој така, јани, само со ова иман, не го храни ова негов иман, ова негово срце со послушност, со ибадет, со избегнување од гревот, јани. Ова е само желба, јани. Не е надеж во Аллах џелле шануху. Ич не е надеж во Аллах џелле шануху. وهكذا الإنسان المؤمن, а вака е верникот, يبذل من طاعته, дава труд во неговата послушност во Аллах џелле шануху и неговите ибадети, وينتظر فضل من الله, и чека давање од Аллах џелле шануху, أن يثبته, за да го зацврсти Аллах џелле шануху, وأن لا يزيغه حتى الممات, и да не го скршни Аллах џелле шануху во заблуда до смрт, јани. وأن لا يضله حتى يلقاه وهو راض عنه. Субханаллах. И да не го скршни во далалет, се додека не го сретни на Аллах џелле шануху. Ова е надеж, јани. Ова е надеж, јани. Да се надеваш на овај начин, јани. Да даваш труд, да правиш послушност на Аллах, да правиш ибадети, да чекаш давање од Аллах, да ти дај себат, да те зацврсти во вера, да бараш од Аллах џелле шануху да не ти ги скршни нозите, односно иманот, додека умреш, и да не залуташ се додека не го сретнеш на Аллах џелле шануху. Ова е таа надеж во Аллах џелле шануху. Ова е тоа што треба да не загрижува нон-стоп на сите нас, јани.